Почитувани гледачи, продолжуваме со подготвените содржини за денеска во утрински печат на Слободна ТВ. Како што ви ветивме, денеска го подготвивме разговорот со Јована Георгиева, психолог, координатор во Оделот за брак и семејство во Центарот за социјална работа. Добар ден, госпоѓа Георгиева. Добар ден на вас. Како психолог и како координатор во Центарот за социјална работа во одделението за брак и семејство, веројатно имате динамична и навистина чувствителна работа. Така е. Сакам во почетокот на овој разговор да го представите одделението од личности што е составено, стручните лица и кој е предметот на работа што вие го работите. Така, значи одделението за брак и семејство функционира во склоп на службата за брак и семејство и заштита од семејно насилство. Проблематиката која што обработува уште по самиот назив, нели, одделение за брак и семејство, значи дека тука доаѓаат семејствата кои што имаат проблеми во бракот, се во бракоразводна постапка, поносно мислење за доверување на деца. Исто така обработуваат и други теми, како што се вонбрачни доверувања, понатаму, нели, издавањата согласности за патни исправи, за патување, за иселување, надзорот над родителско право и така натака, значи една широка, да кажеме, проблематика. Вашиот одел работи мултифункционално, односно работат прво локални тимови или локални стручни лица во рамките на центарот, а потоа како одделение или како центар работите и со други институции. Како тоа го правите? Така, значи одделот си има свои стручни лица, составени од тимови со профили на психолог, педагог, социјален работник и правник. Доколку има потреба, нели, понатаму се вклучуваат и другите лица од самата служба, например, многу често е соработката со одделот за заштита од семејно насилство, како и советувалиштето, кое што исто така е во склоп на самата служба. Но покрај, нели, нашите, да кажеме, внатрешни соработки, имаме и соработка и со другите служби кои што функционираат во самиот центар, како што се службите за деца во ризик, кои што е тесно исто така поврзана со работката, со оглед на тоа дека темите се чувствителни, многу често се случува, нели, и децата да пројавуваат самите едно одстапување во нивното однесување со оглед на кризниот период во кој што поминуваат, особено во текот на разводот. Понатака со згрижувачките семејства, доколку има потреба, нели, да се времено, значи, згрижи детенцето со оглед на кризниот период, а и било кога и да има, нели, потреба или доколку се изврши проценка, доколку се смета тоа да се направи. Потоа исто така, нели, доаѓаме во допир со сите случувања на семејството од аспект на тоа, нели, како се економски поддржани, па се соработуваме со службите кои што работат со паричните права, па им даваме исто така насока и во однос на тоа како би си го подобриле своето живење од еден финансиски аспект, ги упатуваме и на нивните права. Така да, значи, функционираме комплексно, да кажеме, од сите аспекти. Ова е се во центарот. Исто така имаме и мултисекторска соработка. Тоа значи дека соработуваме со секторот МВР, кој што не известува за сите примени пријави кои што се однесуваат на некое семејство, евидентирано кај нас или не евидентирано, а особено ги засега децата. И со училиштата, како еден нераскинлив дел од нашата соработка, кој што се, да кажеме, и првата бригада, кој што се на удар и треба да ги забележат промените кои што се случуваат кај децата, може, значи, и они првично да добиеме од кај нив пријава или па ние до кај нив, значи, една взаемна соработка, посредна или непосредна, невладините организации, како што е, например, Мегјаши и слични, значи, сите они организации или било кои структури од обштеството кои што имаат или на некој начин доперни точки со децата. И тоа се во интерес да се дознае, да се разбере и да се осознае сликата во какви услови расте детето и во какво семејство доаѓа. Сега ќе се обидам да ви поставам неколку прашања едноставни со тоа што би сакал да дадете слика на вашето одделение, на вашата работа, за да можат гледачите, односно граѓаните на
Република Северна Македонија да разберат дали можат да се обратат кај вас. Пример. Тепачка меѓу две деца не влегува во вашиот дел заради тоа што тоа е насилство меѓу две деца. Меѓутоа, доколку едното од децата е дете од родители што се разведени или во постапка на развод, дали е предмет на испитување или предмет на работа на вашиот одел? Ова дете, кое што, да речеме, прави инциденти во училиштето и слично. Така, значи, доколку училиштето не информира за проблематиката, ние секако ќе излеземе и ќе видиме што всушност се случува, нели, во тоа семејство, без разлика, нели, дали, дали се во развод или не е во дали е во развод, дали не е во развод. Добро. Значи, секако центарот за социјални работи мора да испита ситуацијата. Значи, излегува на терен, врши увид во домот на семејството, установува со кои ризици се соочува семејството, нели, ја проценува состојбата во која што се наоѓа, го проценува ризикот во кој што се наоѓа детето и според проценката, нели, се понатаму се постапува. Тоа значи дека може да работи и одделот за брак и семејство, доколку се работи за, да кажемо, несување на детето предизвикано од релациите конфликтни помеѓу родителите, а доколку има потреба, нели, го вклучуваме, ја вклучуваме и службата за деца во ризик, така да они како служба понатаму може да ја превземат и понатамошната активност и да работат со децата и со родителите како дете во ризик. Значи, комплексно работење, тоа може и сите служби заедно, нели, доколку се установи дека и детето трпи насилство, ќе се уклучи и одделот за семејно насилство, значи се разгледува од сите можни аспекти за да се добие подобра слика. Формално, дали реагирате и анонимно доколку стигне пријавата или таа пријава мора да биде подпишана од родител, од представник на училиштето или од Министерството за внатрешни работи? Пријавата за во случајот на тепачка значи, кај нас се третираат сите пријави. Значи, и анонимни, значи, и анонимните и пријави, да, сепак се пријави за дете. Кога се работи за дете, значи се постапува без исклучок. Веднаш постапувате без исклучок. Без исклучок, да. Сега, зависно од степенот на ризик, време трајањето нели на постапувањето, меѓутоа, најитно се постапува кога се работи за дете. Што говори вашето искуство, да речеме, кога би направиле споредба меѓу 2023 година, еве, која, рече си, не завршува, ама еве во однос на 2022 година. Дали во Македонија степенот на ова насилство изразено во брачните заедници расте или опаѓа? Не мора да ми дадете бројки, него кој е вашиот впечаток, кој е чувството што го имате? Дали опаѓа тоа насилство или обратно се пријавува и е зголемено? Значи, пријавите за семејно насилство во главно имаат тенденција да растат со тоа што дали е тоа резултат на зголеменото насилство или е резултат на поголемата освестеност. Слобода. Да, кај граѓаните, или да, така да се пријават, така да не можеме да знаеме на што е резултат, но факт е дека луѓето се почесто се обраќаат за помош и истата ја добиваат. Така да веќе, значи, институциите постапуваат со отворена будност, ги заштитуваат децата и, значи, во секој момент се трудиме, нели, како центар да се излезе пред се во заштита на децата. Сега, кога веќе имаме еден случај, во кој што вашиот тим излегол на терен, ја констатира состојбата. Што правите понатаму? Ги повикувате родителите на детето кое е направило инцидент и разговарате поединечно или заедно? Значи, зависно од постапката. Добро. Родителите мора да бидат повикани. Дали ќе биде тоа индивидуална средба или ќе биде заедничка средба, зависно од во каква постапка се во другите институции вклучени. Од причина што доколку нели за лицата се води постапка за семејно насилство, они не можат да бидат повикани заедно, значи се работи индивидуално. Но доколку нели се работи за едно семејство кое што ете во некој друг ризик, тогаш се повикуваат родителите заедно, затоа што најдобро е нели кога се има тета-тет, нели да се раздроби проблемот, да се направи продлабочена проценка. Мислите тета-тет, мајката и таткото заедно со детето? Мајката и таткото во смисла да можат... Не со детето. Не значи, со детето. Разговорите се водат првично од возрастните. Добро. Одговорноста за воспитувањето на детето е пред се на возрастниот. Така да, откако ќе се направи нели разговор со родителите, може индивидуално, зависни од проценката на стручните лица, па да се закажи заедничка средба. Значи, тоа не е пропишано, тоа зависи од условите кои што го налага проблемот.
Така да потоа може да се види и детето. Со него работат стручни лица, педагог и психолог, преку стручно-методолошка работа, соодветно на возрастна, во центарот го викаме детето, се работи со него, значи, како што кажав, педагог и психолог, како стручни лица, со соодветни нели начини, прашања соодветни на возраста, на проблемот, техники пропишани, така да интервјуа не структурирана. Овде е ограничена во однос на вашите овластување, дали станува збор за дете што мора да оди во училиште, во смисла од 6 или 7 години до 15, или може и помалку од оваа возраст, односно поголемо од оваа возраст? И помалку. Значи, деца се сите деца, да, значи, да бидеме јасни, до 17, така да со тоа што нели значи, може и 3 годишно дете да биде. Може и 3 годишно дете, затоа кажав, имаме стручни лица кои што тоа ќе се потрудат да ја откријат ситуацијата преку примена на проективните техники кои што не бараат нели развиен говор во смисла на да може да си ја изрази во целост својата мисла. Така да, значи, преку игривен материјал, нашите, да кажем, имаме едно катче опремено баш соодветно на возраста, со играчки, со дидактички материјали. За да може материјали, да се социализира да детето во средината кај што го да се социализира и всушност да го проектира оно што всушност него му е проблем. И токму заради тоа психологот и педагогот нели работат со него, за да можат нели да откријат колку што е возможно нели во тој момент, што всушност се случува со детето, како се чувствува или да добијат некои информации поврзани со неговиот проблем. Исто така може да се изврши и обсервација или на релациите, што многу често се прави. Значи, невербално, не ја знаеме, покрај вербално комуницираме и невербално, така да и те како се цени од страна на стручните лица таа невербална комуникација која што ја имаат родителите со децата, увид во домот, па и таму да се види, значи да се направи корелација помеѓу домашната атмосфера, адаптираноста во домашната атмосфера и адаптираноста, нели, можноста и спремноста за социализација на детето во непозната, да кажеме, кај нас атмосфера и така натака. Значи се земаат многу работи во предвид. Дали вообичаено, како оделение, работите во поглед на создавање информации, осознавање за детето и за случајот, пример со неговите врсници, со наставниот кадар, со соседи или со другарите од спортскиот клуб? Дали со други лица разговарате за карактерот на детето? Значи, доколку има потреба, ние црпиме информации од сите можни извори. Извори. Така. Тоа е прашањето. Да, значи, се што е би ни било од корист за да тие ги повикувате како сведоци или како ги вика? Значи, статус? Нема кај нас сведоци, нема сведоци не, да. Има соработници. Так. Значи, они се наши соработници, сите луѓе. Прифатиат луѓето да дојдат да дадат мислење? Например, еве да кажеме, докторите, често имаме соработка и со лекарите, да кажеме, тоа може да биде непосредна соработка, најчесто да кажеме и ние одиме кај нив, па не так. Известуваат за состојбата, дали е тоа матичен доктор, дали е тоа психијатриска установа, каде што престојувало, нели, лицето. Значи, било како, дали е тоа заводот за ментално здравје конкретно, нели за децата, се трудиме, значи, си имаме соработка со сите горе до вообичаено трае овој период на разговори пред да донесете мислење за детето или пред да донесете мислење за бракот во која насока ќе се одвива? Конкретно прашувате за разводот, нели да, така? За разводот во контекстот на ова дете сега, кое што го земавме нели како пример, кое е направило инцидент, случај или не се адаптира убаво во школската средина, прави конфликт со другите деца, очигледно доаѓате до сознание дека состојбата на родителите развод е причина за тоа. И се колку брзате да донесете мислење или колку е бавно за да бидете поквалитетни? Значи, вака, донесувањето на одлуката за развод, всушност, пред се, да кажеме, се носи во некој, гледаме да се запази законскиот рок, меѓутоа, доколку изискува постапката, секако дека ќе се спроведуваат и дополнителни действија. Но, на што сакам да го напоменам, е дека, всушност, детето тука не е предметот нели во кој што се бара разрешување на ситуацијата, туку родителите. Значи, ние од возрастните, практично бараме да променат некои да кажеме нивно однесување, некои да ги трансформираат уствари, подобро да кажеме некои нивни гледишта во однос на тоа доколку забележиме дека тоа негативно нели се одразува врз детето. А особено тоа се случува нели доколку во постапка за развод родителите имаат конфликтна релација. Значи има разводи кои што поминуваат нели да кажеме релативно ете лесно. Лесно, така. Да.
но има разводи договорено кои што... Меѓу... Да, договорено родителите, партнери... так, затоа што нели сепак тие се возрастни, како возрастни се одлучиле дали да бидат или не заедно, меѓутоа родители остануваат цел живот и во однос на родителството мора да функционираат заедно и усогласено. Значи, тоа е она на кое што всушност центарот работи, да родителите и покрај нивната сепарација во однос на детето, во однос на неговите интереси и потреби, останат заедно и делуваат усогласено. Тоа е тоа кое што всушност е целта на функционирањето на центарот. И сега кога детето нели гледа дека родителите не му се усогласени, дека постојано влегуваат во конфликти, кои што завршуваат од вербални расправи па и до физички, нели, да кажам, инциденти, тоа сето се одразува врз детето. Да претпоставиме на ваква ситуација, врз основа на бројките што ги погледнав пред извесно време во Заводот за статистика, околу 13.000 бракови се склучуваат на годишно ниво, а некаде меѓу 2.500 до 3.000 разводи во дадената година. Не навлегувам во тоа дали е тоа многу или малку, затоа што треба да се направи споредба со други држави и треба да се направи споредба со други години како било. Меѓутоа, прашањето мене ми е обратно. Да предпоставиме 90% од овие разводи поминуваат културно, цивилизирано. Децата се заштитени, а партнерите се договориле како што го доликува нивното воспитување и образование и статусот. Меѓутоа, остануваат овие 5 или 10% кои може да бидат сериозни во однос на воспитувањето на детето. Што правите доколку еден е насилник и доколку еден е жртва? Зборувам за родителите. Дали веќе излегувате во однос на вашите надлежности и за нив се занимаваат обвинителство, МВР или други органи? Значи, во таква ситуација го известуваме другиот оддел, како што кажав, одделот за заштита од семејно насилство. Така да, значи, они понатаму земаат во нивна надлежност и постапуваат по однос на тоа. Значи, како ќе биде нивната одлука, нели, на кој начин ќе ја заштитат жртвата и детето, и тоа, зависи од прошенката. И тоа, се заврши, вие пак ќе се врати предметот кај вас, за да може да донесете одлука во однос на детето и да донесете решение или мислење во однос на нивниот статус. Секако, значи ние постојано во континуитет сме во соработка. Аха, добро. Значи постојано, значи секоја промена, секоја нова информација ние како оддели си ја споделуваме меѓусебно, така што значи сме во една континуирана на соработка и знаеме, имаме увид до каде е нели семејството со постапките. Меѓутоа независно од тоа дали им завршила постапката нели за семејно насилство или не, затоа што сепак тоа има нели некој рок на трајање и да постапува и МВР и обвинителство, сепак е тоа со некој ограничен рок, работата на центарот не застанува. Значи се додека детето не наполни 18 години, центарот ги Цело следи. Време следи какви се односите меѓу мајката. Значи ги следи со оглед на тоа што нели сепак се јавило дете кај нас во постапка. Во такви зборуваме значи за високо конфликтни, високо ризични нели семејства. Има ли во центарот процент, да речеме, што би бил загрижувачки за Македонија, да овој податок и во апсолутен број е висок? Или нема такви предмети? Значи имаме неколку предмети, значи... да кажеме, кои што да речиме се ете така во континуитет под следење. Под стрес за сите, и за вас, и за сите. Па да се надеваме дека ќе се амортизира тој стресот како поминува времето. Така што значи меѓутоа центарот постојано значи ги следи како што кажав, преку уште една мерка да кажеме, една од порепресивните мерки, надзорот над родителско право, како они го вршат родителското право врз детето со соодветно нели решение, со идветни задачи кои што се задаваат со самото решение. Доколку нели се исполнети, тоа завршува, па понатака нели остануваме на оние известувања или доколку не се исполнети, понатака превзема центарот да кажеме поригорозни мерки од типот на нели повторно оставање под родителски надзор, зависно од ситуацијата, па дури и до кривични нели пријави, така да значи во континуитет центарот го следи развојот на детето и сето она што се случува со него од аспект на тоа дали родителите негативно влијаат врз неговиот развој. Вообичаено од анализите што ги имам прочитано кога станува збор за семејно насилство, вие ќе ми одговорите во делот на вашата работа дали тоа го покрива и дали е надлежно одделението. Кога станува збор за насилство од страна на мажот врз жената и во ситуација кога таа ќе поднесе пријава
против него во Министерството за внатрешни работи, во обвинителство и така натаму, и почнува една постапка и доаѓа до точката дека треба да се разведат. Дека тоа е решението на низиниот спас од таквата заедница. Меѓутоа, во моментот кога ќе почнува да доаѓаат кај вас, одеднаш двете страни сваќаат дека може би имаат шанса да продолжат повторно да живеат заедно. Дали во рамките на оваа ситуација вие го подучувате лицето дека е ризична таа ситуација или ја следите неговата волја? Значи, целта ни е пред се да има еден хармоничен брак во кој што децата би се развивале здраво, да кажеме, и нормално. Така што они како странки, како возрастни особи, а и сите нели ние луѓе, имаме периоди во кои што, да кажеме, грешиме. И зависно нели од нивото на грешка, до кој степен е тоа нели, да, се превземаат определени активности. Значи, колкава е ризикот од нашата постапка и кои се последиците кои што нашето несоодветно однесување ги предизвикало. Најчесто се бара да се повлече пријавата за да не одговара кривично за насилството што го направил врз сопругата, а тоа значи дека мајката од аспект на детето проценува дека таткото ќе оди во затвор. Значи, пак ја кажам, ова се ингеренција нели на оделот за семејно насилство, меѓутоа како нели како што кажав, имаме нели соработка со нив, па и ни се важни за во нашата постапка нели кажавте дека доколку се во развод лицата, така да значи они како возрастни имаат апсолутно право за себе да одлучуваат. Меѓутоа штом дошле во центарот нели, ние сме одговорни како старателски орган за децата. Така да кажам дека не може само со едно повикување на пријава да се заврши кај нас постапката. Тоа значи дека и покрај тоа што родителите ете одлучиле како свесни, совесни, да кажеме здраворазумски, да си ги повлечат, да кажеме пријавите меѓу нив, центарот и понатаму продолжува да постапува во интерес на детето и тоа токму доколку заврши постапката во семејно насилство, токму одделот за брак и семејство ја превзема таа улога со тоа што, да кажеме, или ги упатува на советувалишен третман, затоа што тоа итекако захтева. За овој дел нели... во третиот област сега едно само што е подпрашање во делот на постапката што ја водите. Од моментот кога ќе заврши работата на тимот, на вашите колеги, кога ќе соберете колку што е можно повеќе валидни и точни информации, вие ќе изработите мислење. Ова мислење го носите во судот. Судот ќе го прочита и во најголем број случаи ќе го уважи вашето мислење. Прашањето гласи, дали судот ве повикува и да сведочите или да дадете јавно мислење пред расправата во судска постапка? Значи, има и такви случаи со тоа што ние не сме сведоци во судот. Да. Ние сме стручни лица. Стручни. Да. И доколку нели има потреба судијата или постапката таму да се нели повеќе елаборира и да се образложи мислењето кое што сме го дале, да, секако. И судијата после ќе донесе пресуда врз основа на вашето мислење. Дали со ова завршува постапката со глед дека он ќе ги разведе партнерите, за вас веќе не продолжува постапката за процес на развод, меѓутоа, кој се грижи сега за детето или како центарот ја следи социализацијата на детето при овие двајца родители што се развеле? Значи, сега веќе не е во вашиот одел. Во делот за разводот постои еден момент дека на едниот родител му се доверува детето, добро, а другиот родител остварува видувања, непречени контакти, на видување, право и така натака. Е, најчесто тука доаѓа тој проблем во однос на реализирањето нели на видувањата и доколку нели има проблем, тогаш центарот постапува согласно нели потребите. Ако нема проблем, вие не учествувате во ништо. Значи, ако нема пријави, детето си расте, партнерите се договориле и тоа си продолжува животот. Тоа нормално предпоставува така дека семејството функционира и понатака. Односто не семејството. Фактички они се раздвоено семејство. Они секогаш ќе видат семејство, знаете. Они може нема да видат брачни партнери, меѓутоа семејство секогаш ќе видат, да. Сега, значи ја завршивме целата таа постапка од моментот кога се случува иницијално потребата за развод до моментот додека се доделува детето на еден од партнерите и животот за нив продолжува. Меѓутоа, она што ми остава впечаток, слушајќи ве,
А мислам дека е многу битно, вашата работа е едукација на родители и деца. Дали овој центар, значи вашиот центар, посебно вашиот одел, прави некакви форми, работилници, обуки на родители, јавно, преку телевизија, и ова гостување во нашава емисија, има некаква едукативна функција да направи родителите да бидат и образовани, меѓутоа и да знаат како се, како родители, да постапа спрема детето? Така. Значи, центарот токму е тоа неговата работа. Значи, стручно, советодавно да разговара со родителите. Значи, дека со самото тоа што доаѓаат кај нас, се обавуваат стручно, советодавни разговори во зависност од потребата. Значи, може да биде еднаш, два пати, три пати, пет пати, зависно од потребата. Доколку на семејството му е потребен продлабочен третман, ги упатуваме во нашето советувалиште и таму се врши тој продлабочен третман. И таму всушност се врши, по, да кажеме, продлабочена едукација во смисла на тоа да се согледаат развојните фази на детето, како да се постапува, нели, како однесувањата на родителите позитивно или негативно влијаат врз развојот на детето и така натака. Така да, значи, центарот како центар си има алатка со која што работи со родителите, и понатака нели може да се јават во било кој период од нивниот живот. Значи не мора да се само во постапката додека трае разводот, туку всушност може да не се разведени, може би едноставно не сакаат да се разводат или не размислуваат за тоа, само им треба совет. Им треба совет како да постапат во определени ситуации, така да они можат и само иницијативно, без да влегуваат во центарот, во рамките на нашето советувалиште да се пријават и со нив да работат нели стручни лица. Како би, и тоа е, сакам да кажам, нели во рамките на државата и е бесплатно, ете ако нешто нели повеќе значи, да се советуваат во односи на родителството и на партнерските односи и на се што им треба нели понатак. Една пракса постоеше порано во претходниот систем на учество на лица од Министерството за внатрешни работи, пожарникари, овие центри за социјална работа кои вршеа еден вид предавања во училиштата. Пример, за едно дете е многу добро да знае сообраќајната култура. За едно дете е многу добро да знае како да се справи или што не треба да прави кога станува збор за опасност од ризик од пожар и така натаму. Дали сметате дека е добра пракса во рамките на основното образование вашите колеги да одржуваат предавања на учениците во делот на врсничко насилство, говор на омраза и така натаму, учејќи ги на некои особини кои што би биле корисни за нивната социализација? Секако дека оваа тема треба да им се предава на учениците, без разлика на кого. Тоа е пред се, нели, задача сега на педагогот и психологот во училиштето. Така, е. Така да, значи, сметам дека они, меѓутоа, нели, како стручна... Меѓутоа, поврзано со лично искуство кое заедно во оваа комбинација на лицата што ги спомнавте би било навистина големо богатство. Така, така. Значи, токму во таа насока сакам да кажам дека можеби нели системски треба да се изнајде решение за една ваква соработка помеѓу стручните лица од сите сектори кои што можат на некој начин да допринесат и тоа нели едукативно да се пренесе на сите млади. А и самите нели училишта во своите рамки нели имаат такви предавања со тоа што може би со оглед на целокупните ситуации треба тоа да се зачести, да биде превенција, да не се чека нели да се случи нешто па за да се одржуваат такви работи, туку едноставно да биде дел од нашето секојдневно функционирање, како не би дошло нели до поголеми. Господиња Георгиева, она што всушност сакав со ова прашање да го постигнам, а го избегнувам бидејќи не влегува во вашиот дел, е тоа така нареченото врсничко насилство кое ни се случува во општеството, кое се случува и во регионот. И вие како стручно лице, психолог, веројатно многу подобро ќе ги препознаете одредени карактеристики кај личноста со тоа што превентивно би влијаеле и би укажале на наставниот кадар, на родителите, за да може да се разбере психологијата на одредено дете, зошто молчи или зошто многу зборува. Односно, зошто едно дете трча на спортски настани, друго не сака. Сите овие елементи, науката која што вие поседувате, психологијата, може во споредба, односно на другите науки, пред време да ги види.
Кога ви го постави прашањето, мислев дека Центарот за социјална работа го поседува тој кадровски капацитет кој што може да го испорача како знаење во училиштето. Апсолутно. Значи, стручните лица од Центарот, особено нели психолозите, и те како укажуваат и можат да ги забележат промените кои што се јавуваат кај децата, со тоа што може би не директно, меѓутоа индиректно и текако нашите странки, да кажеме, се поврзани со ова, се извинувам, врсничко насилство. На кој начин? Родителите, кога имаат еден високо конфликтен однос меѓу себе, детето расте со нив, го гледа тој модел на однесување, ги восприема нивните реакции, нивните одговори, така да едноставно, значи, учи од нив. Значи, како еден првичен модел, да кажеме, на идентификација во семејството, сето тоа го изразува во средината во која што се вклучува, во секоја социјална средина. Само да ви кажам, вашите колеги по професија кои беа соговорници во ова студија, токму го истакна овој модел, дека детето најмногу учи преку пример на однесување на родителите, а не преку вербален исказ. Значи, оно ја копира постапката на таткото, доколку е машко дете, кога станува збор за односот спрема мајката, доколку ја удри или доколку се однесува навредливо во пубертетот или во оние клучни години, може да излезат на виделе на овие карактеристики. Во зависност од возраста, нели, начинот на учење е различен, така е, да кажеме. Значи, почнувајќи од имитацијата, па се до, нели, абстрактното мислење, кога, нели, созрева индивидуата, зависно од возраста. Меѓутоа, она што е важно, конкретно, нели, со училишните деца, токму доминира, да кажеме, од почетокот, нели, на почнување од предучилишна, нели, установа, да ги земеме и ние и тие дечиња, бидејќи секако и од тука ни почнува, наш, да кажеме, процесот на социализацијата на децата. Значи, па се до повозрастните, поголемите, да кажам, деца. Така да, значи, почнувајќи од тој модел на идентификација, од тоа учење со имитирање, да кажеме, па се до, нели, несвесно реагираат на тој начин и така натака. Потоа од желбата да биде центар, нели, на внимание, од запоставеноста дома, значи не мора да има, нели, семено насилство дома, може да биде детето запоставено во однос на родителите и училиштето да му биде еден филтер каде што оно ќе го добие тоа внимание или средина каде што го добива тоа внимание. Па се до, нели, кога навлегуваат, нели, во тој период на пубертет, каде што веќе тука имаме мешавина и на многу други биолошки предсени или и психолошки фактори, кога детето всушност, да кажеме, добива еден образец на однесување кој што е пожелен или непожелен во средината. Токму затоа и превенцијата од тој аспект, ке спомнам, значи, почнувајќи од таму каде што започнува и социализацијата, од градинките па се нагоре до средното образование и така натака, пошто до, дайте да кажеме, по закон до тука се деца, многу е поважна за да се разграничи, нели, кој модел на однесување е пожелен, а кој модел на однесување е непожелен. Така да, значи, превентивно сите ние треба да делуваме од тој аспект и да може на некој начин да укажеме и покрај тоа што, нели, они гледаат таков модел, нели, на однесување, дека или се соочиле, пожелен, дека тоа не е пожелен, не е начин на кој што треба да се разрешуваат конфликтите. Па дури некогаш родителите се случува да ни кажат, е, колку научив од моите деца. Значи, тоа, сакам да кажам, значи, тој процес на учење е вечен. За крај на овој разговор, повеќе прашање има информативен карактер. Вашите услуги не се наплатуваат. Не. Мене е познато и знам, меѓутоа да слушнат и граѓаните. Тоа значи дека вие имате одредено работно време кое е ставено во функција на брачните партнери или, ќе речеме, на граѓаните, за да се обратат. Дали во центарот може да се обратат и други граѓани кои не мора да бидат со брак доколку им треба некаков совет или помош за некоја ситуација? Пример, сака да стапи во брак, па сака да се консултира за нешто. Секако. Значи, вратите се отворени за сите граѓани, така да, значи, секој кој што му е потребно било каква помош, ако не конкретно, нели, во рамките на нашето дел, нели, ние би го упатиле понатака, така да, значи, центарот едноставно како центар за социјална работа, значи, токму тоа се грижи за социјалниот аспект на човековото живеење.
Така да, значи... Ова е уште еден добар пример, да, добар пример на обштествено организирање за да се превенираат проблемите и да им се помогне на граѓаните. Така е. Господи Георгиеве, ви благодарам што бевте гостин во Утрински печат на Слободна ТВ и се надевам дека вашето искуство и натаму ќе биде втемелено на добри приказни со ситуации во кои што им помагате на луѓето. Ви благодарам на поканата. Почитувани гледачи, беше тоа Јована Георгиева, психолог-координатор од Оделот за брак и семејство во Центар за социјална работа од Скопје, со која разговаравме за прашањата поврзани со потенцијалниот развод и со начинот на воспитување на децата. Ви благодарам што бевте денеска на овие бранови, имавте можност да проследите интересни теми. Довидување.